Денеска во просториите на јавната општинска установа Библиотеката Искра се одржа презентација за кочанското народно градителство, која се јавува како надополнување на годинешнава ликовна колонија во Кочани. Истата е поддржана како од Библиотеката Искра, така и од Музејската збирка од Кочани. Градбите се прилагодени со потребите на учесниците, со цел на убав и сликовит начин да се прикаже Кочани од 18-тиот век па се до денес. Темата на која учесниците би требало да се докажат е токму кочанското народно градителство. Повеќе за ова од изјавата на Илинка Атанасова. Библиотека Искра и Музејската збирка од Кочани се вклучуваат со една презентација за кочанското народно градителство, со што сакаат да придонесат кон збогатување на програмата на годинашната ликовна колонија во Кочани. Презентацијата е прилагодена спрема потребите на ликовната колонија, заради тоа што менторот на самата колонија го планира кочанското народно градителство како една од темите на која што учесниците би требало да се докажат. Прилагодена е за нивните потреби, поради тоа се ставени повеќе фотографии со детали од народното градителство на Кочани, кое што го одбележува периодот меѓу 19-тиот па се до 21-виот век. Ликовната колонија, во чиј склоп се одржи презентацијата, е дел од програмата за одбележување на патрониот празник на градот Кочани, Петровден.